По првомајските минусни утрински температури, кои ја уништија егзистенцијалната рамка на бројни семејства во Источна Македонија, Управата за хидрометеоролошки работи од денеска со ново предупредување: обилни дождови, грмежи и силен ветер. Невремето кое што се најавува од Управата за хидрометеоролошки работи сега не е за ниски температури. Што се однесува до температурите, ќе бидат минималните над 5 степени во источниот регион, така да од таа страна се безбедни. Меѓутоа се најавуваат невреме во смисла на грмежи и силен ветер. Денес ќе биде претежно облачно со врнежи од дожд. Во попладневните часови се очекува наместа да биде нестабилно, со поран дожд, грмежи и засилен ветер, кои што краткотрајно ќе бидат во форма на невреме. Истокот викендот ќе биде со високи утрински и дневни температури, но и со засилен ветер од северен правец. Во источниот регион максималната температура ќе се движи во интервал од 17 до 21 степен. А за утре исто не очекува променливо облачно и нестабилно време со локален поран дожд и грмежи. На места процесите ќе бидат поинтензивни и ќе дува умерен до засилен ветер од северен правец. Минималната температура за утре во источниот регион во интервал од 7 до 12 степени, а максималната во интервал од 18 до 23 степени. По оваа временска бура, наредната недела со ново предупредување, но на високи дневни температурни осцилации, кои некаде ќе достигнат и до 32-риот степен. Вторник, да речеме, максимални до 32 степени, е сега во четврток нешто поладно, до максимални 25 степени. Така да нема да биде такви ниски како што имаше на почетокот на месецот.